Од младите за истокот, под ова мод, Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ денеска реализираше хуманитарна акција, со која се прибираат најпотребните производи кои што се необходни за поплавеното население во земјава. Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ при Обштинскиот комитет од Велес, водејќи се од својот хуман карактер, а поттикнати од актуалните поплави, кои погодија повеќе подрачја низ државата, организира голема хуманитарна акција под мотото «Од младите за истокот». Ова акција се организира низ цела Македонија, со што сакаме да им излеземе во пресрет и да им подадеме рака на оние кои што им е најпотребно во моментот. Велешани денеска ја поддржа акцијата. Велат дека секој може да одвои мал дел од семејниот буџет за да помогне на луѓето кои се соочуваат со големи проблеми. Пуштите и СМС за тоа што треба да им помогнеме во тешка ситуација се и треба да се бидеме сите хумани во Македонија. Се надавам дека и од соседството некој ќе помогне, така да се санираат тие штети што ги имаат. Ова е мала донација, меѓутоа кој колку може. Од ума се велат дека иако акцијата беше предвидено да се одвива само денеска, најавија дека таа ќе продолжи и утре. Уверени се дека велешани уште еднаш ќе ја покажат на дело својата хуманост. Од досегашниот одзив сме задоволни, меѓутоа може уште повеќе. Знам дека Велес е хуманитарен град, мислам дека ќе излезат граѓаните да донираат за нашите сограѓани од Источна Македонија и еве им уште еден јавен повик да дојдат на истиот штанд што ќе биде поставено текот на утрешниот ден од 12 до 16 часот. Хуманитарната акција се одвива во сите поголеми градови во земјава. Граѓаните покрај производи можат и пожелно е да донираат на отворената жиросметка и телефонските броеви на трите мобилни оператори.